Предизвици и проблеми уште од диагностицирањето, темните ходници на институциите, несоодветниот третман во предучилишна возраст, а потоа и во училиштата, прифаќањето или неприфаќањето во општеството. Долга е листата на ненадминати бариери со кои се соочуваат аутистичните деца и нивните родители. Проблемот има и институционални размери, зашто треба да се поработи на подобрување на условите во градинките и во училиштата, да има специализиран кадар кој ќе работи со тие деца, да се обезбеди соодветен пристап со инвалидска количка до државните и приватните јавни објекти. Дефектолозите пак сметаат дека за да се олесни животот на лицата со оваа состојба, потребно е сите да се вклучат во тоа. Пред се почнуваме од самото диагностицирање, затоа што немаме доволно секогаш и правилни инструменти со кои што може да се воспостави правилна диагноза. Примерите за аутизмот, најчесто се препишуваат општи диагнози, многу се ретки тие кои што имаме точно, да знаеме која е диагнозата, да го знаеме пред тоа причинителот, за да се работи на соодветната потешкотија кај самото дете. Потоа бариерите настапуваат може би во самото семејство. Има родители кои што ќе го прифатат или ќе ја прифатат состојбата или потешкотијата која што е категоризирана од стручните лица. Има родители кои што не ја прифаќаат, значи пред се почнува тука бариерата, па се работи на тоа да биде прифатено од семејството, најблиско, па потоа пошироко. И потоа одиме кон општеството, каде што тогаш почнуваат многу потешките бариери, затоа што тие пред се произлегуваат од градинките и училиштата, нели од како детенцето ќе порасне се носи во градинка, таму имаме бариери бидејќи нема доволно стручен кадар кој што е вработен. Ете тука во нашите градинки, значи немаме дефектолози и логопеди кои што се вработени како би ги насочиле воспитувачите да пристапат и да работаат со овие деца. Потоа бариерите кои што се воспоставуваат се и од самите родители на децата со типичен развој. Потоа самите училишта, значи, исто немаат стручен кадар, наставниците не знаат како да пристапат, како да работаат, немаат опрема и дидактички материјали, бидејќи за овие дечиња потребно е да има барем една просторија која што ќе биде опремена со специјална опрема и специјални дидактички материјали за да може одредено стручно лице да работи со тоа детенце или ако детенцето биде вознемирено за време на часот, да може да го извади од таа редовна, значи паралелка, да го однесе во таа просторија за да го смири, да му направи одредени вежби, па потоа значи да го врати. И секако бариерите потоа се зголемуваат кога овие лица ќе пораснат за контакт, значи во самата средина и за вработување. Физичката активност може многу да помогне во целокупниот психофизички развој на децата, смета Димчевска. Да се активираат сите сетила, да се активираат движењата, затоа што детето на тој начин ја запознава околината што е пред се околу него. Ние тука, значи во нашиот центар правиме различни вежби, употребуваме различна опрема и материјали за да го потикнеме и постигнеме тој психомоторен и сензорен развој кај овие деца. И кога, значи, ќе се постигне тој психомоторен развој или ќе достигне до некој ниво, тогаш детето почнува, значи, многу подобро да функционира во околината и во општеството, значи пред се во домашната средина, а потоа и во целата друга средина, дали е градинка, училиште, дали е, значи, надвор, улица, игралиште, без разлика да функционира максимално како што треба. Аутизмот не се надминува, но децата можат да се оспособат да ги совладаат животните вештини. Најголемиот успех кој што може да се постигне е оспособување на детето да може самостојно да функционира во општеството. Значи, тоа е пред се, ние се целиме кон тоа, заради
Тоа применуваме различни методи како ние ги учиме животните вештини со овие деца, значи сите животни вештини од одржување на личната хигиена, применување на хигиенски навики, работиме преку окупациона терапија како детенцето да јаде, да пие, да се облекува, да се соблекува и така натаму како правилно, значи да се однесува со своите ближни прво кон себе, исто така работиме и на самодовербата затоа што таа е битна за да може да функционира во општеството. Аутизмот е невроразвојно нарушување кое значително влијае врз состојбата на комуникација и социјална интеракција. Раното откривање на состојбата и навремениот третман се многу важни за понатамошниот тек на животот.